Дополнителни ковид мерки за малешевијата ќе нема, потврди денеска за телевизија Стар министерот за здравство Венко Филипче од Македонска Каменица, откако овој регион во последните две недели стана ново потенцијално жариште. За сега не, во смисла на дополнителни рестриктивни мерки не, иако ние имаме план. Меѓутоа, тој план веројатно ќе биде на сила и можност да се интервенира во есенските месеци, кога здравствениот систем очекуваме да биде оптеретен како со пациенти со ковид болест, така и со сезонски грип и други болести кои што пациенти ги окупираат истите оделенија кај што сега се лекуваат овие пациенти, мораме да бидеме спремни. Очигледно е дека граѓаните тогаш кога не се придржуваат до превентивните мерки, има појава на нови случаи, мини кластери, мора да потенцирам и уште еднаш да апелирам сите да се придржуваат до превентивните мерки. Во однос на најчувствителната тема со пандемијата ковид-19, градинките и училиштата, Филипче изјави. Тој влез на учениците во училниците го правиме постепено. Во таа смисла, заради сега слободниот простор во училиштата само децата од прво до трето оделение со согласност на родителите, а понатаму согласно епидемиолошката состојба и следните групи, односно оделенија. Намалувањето на бројот на дечињата во групите, едукацијата на воспитувачките кои што работат со децата, сметам дека обезбедува една безбедна средина за децата да бидат повторно во градинките.